Извините, што е што си се замислил? Како што сум се замислил? Тој чорбаџи Ѓорѓе е многу лош човек. Тато, зошто така велиш? Сите пари му ги вратив и вика дека уште сум му должен. Де бре, Мите, што човек е овој чорбаџи Ѓорѓија? Лош човек. Фрлил око на нас сиромавите и бара пазла да му се врати. Што праите, селани без пари? Се криете, а текам сте морчни. Зошто да се криеме? Сите пари ти ги вратив и борчот ти го вратив. Неточни сте, борчот ми го вратив. И фаматна казна ќе дај. Не бре, Ѓорѓија, не прај ми вака. Чичко Ѓорѓија, нели, ние треба да јадеме смилува и се на нас. Секако ќе смилувам со вас. Само магарето ќе ви го земам. Де бре, де бре, ќе не прави ни го ова. Не ми игаре што ќе работите. Пати, бабе, имавме гости, комшиите имале фамак. Мите викате, ај нека влезе. Влези. За многу години, кади бабе. Аферин, аферин, ашко сум. Што мака те донела бе кај мене, Мите? Чорбаџи Ѓорѓе го знаеш? Го знам, го знам. Ем му го вратив долгот, ем ми го зема магарето. Па ти голема мака си имал, ќе дозволиш малку да мислам, па да ти кажам. Мите, чекај кадијата да мисли. Ќе земеш двајца пријатели, ќе ги донесеш кај мене, јас ќе им кажам што треба. Пријатели, дали ќе можете да ми помогнете? Може. Може, ја ќе одам кај кадијата. И јас ќе одам. За тоа пријателите. Бабе, имате гости. Ние дојдовме, кади бабе. Ваше ќе биде да се преправате видовити и да пишете на тапија против чорбаџи Ѓорѓија. Јанџи, донеси по еден чај. Повелете, повелете, стоплете душа, на здравје нека ви е. Абе, селани, вие ме клеветевте дека сум го украл магарето од мене и тета. Ај, кажете како. Ние со главите те идовме како ти еше и преку самата врата ко несе. Да не сте видовити вие, утре кај кадијата. За многу години, кади бабе. Ашко сум, ашко сум. Здраво, кади бабе. Кади бабе, да ти се многу години. Ние сме видовити луѓе и видовме како чорбаџи Ѓорѓе му го украде магарето на Митета. Како така, бре, видовити? Може, може да сме видовити. Але така да ве слушнам. Седејќи си така на чардак, ми се виде како тој дебел човек со магарето на Митета е чорбаџи Ѓорѓе. А говорувате, кадио? Ај сега да провериме дали вистина сте видовити. Ај ти кажи што има во ковчегот? Во ковчегот има дупка рачки. Ако не го фати за рачките, ќе падне и ќе стане земја ќуп. Јас со ова не верувам. Ова е удрма. Што имам под капата? Нешто тркалезно, тврдо и се крши. И сеа леореви таке. Епа чорбаџи Ѓорѓија се покажа дека му си го крадел магарето на Митата. За тоа го апсана, ако не сакаш резил да пукне, ќе го вратиш магарето и чеса ќе даш 10 алтани, разбра? Еве 10 алтани и магарето ќе го вратам, дека ме спаси од резил. Ќе ви дадам и вам 10 алтани за маката. За да изведеме правдината на виделина. Ѓорѓија го враќа магарето во дворот кај Митата. Семејството на сиромавиот Мита е среќно што го повратија магарето, за да може да работат со него кај нивите и да заработат парче леб. Мудроста на кадијата: прави чесно да суди и пресудува.